Првата детска амбасада во светот Мегјаши започна со кампања со цел воведување на мировно образование во образовните институции ширум републикава. Малку повеќе на оваа тема во продолжение од денешнава утринска на Тилма ќе зборуваме со Ана Битулјану, инаку мировен работник, и господинот Рамадан Салиу, професор по биологија во Средното училиште Зефлиш Марко. Добре ни дојдовте. Благодарам. Од страна на Мегјаши, актуелна кампањата која што ја започнавте, ако не се лажам, на 27. септември, ќе трае до 27. овој месец. Станува збор, односно насловена е Мирот е секој чекор. Имате нели за цел, како што спомена, воведување на мировното образование. Пред се, како еден мал вовед за гледачите, за каква кампања станува збор, со какви се активности досега ја одбележавте и какви се нели плановите се до 27. Кампањата е со фокус на мировно образование, односно воопшто на било какво работење во правец на градење на мирот. Препознатлива е по билборди и сити лајтови во цела Македонија, во која што зборот мир е испишан во заедно во еден чекор една млада особа што го изведува, и пропратено е со мировна порака «Мирот е секој чекор» на сите 6 јазика. Главна некоја цел ни беше да поттикнеме по-широк, по јавната сфера, да отвориме простор за дискутирање на тема мир и за мировно образование воопшто, како нешто што сметаме дека ни е необходно во денешно време и со оглед на состојбите во обштеството, а друго, воедно да дадеме подршка на училиштата со кои што работиме веќе низа години наназад и кои се доста невидливи за јавноста. Они вложуваат огромен труд, изведуваат различни активности, се трудат да креираат база за едно поинакво обштество, и при тоа би можеле да бидат на известен начин и показатели на кој начин се е возможно да се бавиме со младите и со прашањата поврзани со мирот. Да, вие споменавте повеќе средни училишта на територија на Република Македонија, но ми кажавте дека имате и дел од основните, но и опфаќате најмладата публика, односно најмладиот народ во смисла на децата во градинките. Како оди образованието, мировното образование кај овие луѓе? Тоа се теми и контексти, содржини кои што се прилагодени на возраста. Сметаме дека никогаш не е ниту прерано, ниту предоцна да се бавиме со мировни прашања. За најмладите е процес, е низ проектот прецеде кој што е на насловен помирување во ран детски развој, меѓутоа исто така учи за она што се учи и во основни и во средни училишта, развивање на емпатија за друг, развивање на свест за собствена одговорност, надминување на некои меѓуетнички поделби, се она од што се ме обременети. Обременети сме и како возрастни, а како деца им го ставаме во наследство истиот некој принцип и модел на однесување. Рамадан, како е во Средното училиште Зефлиш Марко? Вие сте професор по биологија тамо и проектот всушност на Мегјаши, кампањата е активна во вашето училиште. Како се одвиваат активностите? Благодарам, првен. Во нашето училиште е вклучено во овој програм, во оваа програма веќе втора година. Во првата година беа вклучени 6 наши мои колеги, професори, и оваа година исто така се вклучени мои колеги. Ние го обележавме Светскиот ден на мирот 21 септември со една голема кампања. Се одржаа работилници во нашето училиште, во вторите и во двете смени, значи и во првата и во втората смена. Мотото ни беше се стремиме кон мир. Учениците имаа голем интерес, негде над 300 ученици земаа учество во разни видови работилници, пишување на есеи за мирот и други, значи... Сепак сакаат да партиципираат, да, значи да, да, да. Има интерес од им беше страна. Многу интересно и затоа што зборот мир секојдневно го употребуваат, но... Но дали ја знаеме суштината форма на... или значењето, да? Да, да, затоа се мислев, суштината на зборот е малку во ова време преиначена во друга форма, затоа ние сакавме и сакаме во најмладата популација, значи учениците, да им прикажеме што е тоа мир и како тие да постапуваат. Нашето училиште е, значи, само албанци, се учат само албанци, но
имаме голем број на ученици, негде на 2000, си доаѓаат од разни фамилии, од разни средини, и сепак си имаат разидувања, си имаат проблеми, затоа ние преку ова неформално образование, неформални активности, сакаме и тие мали проблеми што ги имаат во себе, меѓу себе, да е колку е можно да ги остранат. Да се решат на мирен начин. Да, се решат на мирен начин. Да. Што представува мировното образование, односно какви се активности се вклучени во рамки на истото во текот на не само нели на оваа кампања, туку вие постојано тоа го работите и го промовирате, и како реагираат еве учениците во другите училишта низ Македонија, на пример во некои помали средини? Некоја основна поидовна точка не е дека мирот не е само отсуство на војна или директни конфликти кои што се видливи. Во тој правец одиме кон сензибилизација, препознавање на различни видови насилство и што е она што би ни помогнало тоа да го намалуваме, да се бориме против насилството и против неправдата, а истовремено да ги поттикнуваме љубопитноста, разбирањето за друг, соработката и пред се довербата. На многу начини ние сме општество со празничнана доверба во различни сегменти. Наставниот кадар поминува обуки по различни теми, делот содржините се секаде применливи, како што е трансформација на конфликти, однос кон конфликтите, вклучување во училишна заедница, дури и организирање на функционирањето на училиштето би требало да им биде достапно и отворено како на младите, така и на наставниот кадар. Меѓутоа, понатаму, зависно од училиштата, секој бираат кој тип на активности им одговара, имаат голема слобода во креирање на истите, само мора да можеме да си објасниме на кој начин тоа е мировна активност, пошто се разликува од некои други. Така да работат, да кажеме, редовно мировни паради за денот на мирот, работилници тематски, разни видови напишувања, пораки, обраќање, графити, активности, танц театар, флешмоб, се што практично ги интересира, зависно од учениците. Вообичаено е наставниот кадар нешто од програмата, од активностите да обмисли сам, но нешто да ги собере учениците со кои што работи, да ги праша просто што сакат. Да дадат своји идеи. И да се развива тоа понатаму. И така, да се насочи така. Се вели, живееме во свет во кој што војните и насилството се манифестираат секојдневно и не штедејќи никого. Свет во кој животите на милиони деца и млади луѓе постојано се изложени на опасности. Реално, какви се последици децата трпат во денешно општество? Конкретно и за Македонија. Па, во ова време, каде што техниката и технологијата е взема поголем замав, децата се изложени на секаков вид на проблеми, а особено е проблемот што се појавува преку користење на технологијата. Така, социјалните мрежи никако си го направија своето. Колку луѓето ги чувствуваат позитивните страни, факт е дека ги чувствуваат негативни. Ги чувствуваат позитивните страни, но кај помладата популација, мислам дека негативните страни се многу почувствувани. И затоа ние одржавме една кампања, една работилница за сајбербулингот, што е една модерна појава кај нас, да се каже. И децата... Признаваат ли децата дека се жртви на тоа или не гледаат така? Први си даваат некаков отпор дека тоа воопшто не постои, но кога малку ќе се поразговара со нив и тие ќе се отворат, ќе погледаме, ќе видиме дека многу е проширена таа појава, иако тие се несвесни дека си прават насилство едни врз други. Сепак тоа е несвесна појава, а многу е проширена кај младата популација. Така. Би дополнила дека не е нормализирано насилството. Ние не учиме поинакви модели, отколку да се биде посилен, да се повреди, да се надјача некој друг. И истовремено, оно што се случува на обштествено ниво, длабоко влегува во сите пори понатаму, и во основно, и во средно, дури и во градинките. Така да децата учат модели кои што се у старт нефункционални. На поделеност, на негативност кон другиот, на политичка, партиска определеност, се она што не може да ги направи активни граѓани која ќе искочат. Која ќе искочат од средниот училиште, од клупите во кои што се сега, ќе го репродуцират ова
што го научиле до сега. И тука ни е главниот проблем со кој што сакаме да се предпоставам дека и на тој проблем како решение гледате во комуникацијата помеѓу едните и другите, нели припадници на различна етничка. Так. Така и оттаму веројатно и тоа е клучен фактор во борбата за мирот во Македонија, ако можам да кажам. Најголемиот проблем мислам дека сите овие појави кај децата се чувствуваат како нормални појави. Затоа кога ние ќе им зборуваме за некаква појава, тие се чудат. Значи си прашуваат себе си дали и ова е некако вид на насилство. Значи многу видови на насилство кои се не така да се прикаже не груб понасилни, за нив се како нормална појава. Тоа сакав да кажам, да. Да, да. А кога ние секојдневие се веројатно заради тоа не обрнуваат толку внимание, а од друга страна се сепак насилство. Се, да. Да, тоа се сакав да кажам. Почнавме проектот е започнат како реакција на меѓуетничката подобла. Меѓутоа со тек на време осознавме дека има потреба за овој вид на работење во сите средини негде, дека се надополнува и дека дури сами доаѓаат наставници со идеи дека би сакале да работат нешто. Општеството е поделено и по други основи, урбано, рурално, според економските состојби, според политички припадности на родителите и во албанскиот и во македонскиот блок, и тоа све некаде влијае врз самите деца, да немаат простор, ниту да растат на известен начин заштитени, ниту да растат да учат дека они ќе бидат активни граѓани, критички настроени, кои што ќе придонесуваат кон општо добро, кои што ќе се грижат за послабите, за маргинализираните, за оние кои што се некаде во полоша состојба од нив. Што е со говорот на омраза? Колку тоа е честа појава кај младите, кај нас? И тој говорот на омраза е честа појава. Се појавува во секаков вид, но мислам дека со тек на времето, ако ние си работиме во со овие кампањи, неформални, па и формални, преку разни предметни, како што се обществените предмети, социологија, психологија, јас сум оптимист дека може да се подобрат нештата и да доаѓаме во некоја, како да се каже, оптимално решење за сите, не да се откорне целото тоа, но да се дојде, да се минимизираат сите овие така, да имаме појави. За сите нас да имаме едно подобро утре. Да. Така, ова е неформално образование. Јас и претходно ве прашав пред да се вклучат камерите, дали сметате дека треба да биде можеби како дел од формалното образование? Ми рековте, не сакате да се створи отпор кон предметот, односно воопшто кон мировното образование како поим. Што би кажале во однос на тоа? Би сакале да најдеме најадекватна форма и таа да дојде од базата, од самиот наставен кадар, со нив да имаме најдобри увиди да добиеме, да видиме на кој начин, впрочем, тоа би можело да се формализира. Да опфати што поголем број на ученици, али да не биде само по форма, да не биде само занемарена со одржина. Дека колку треба да се оди, да се учи, да. И тоа само колку така да Клучно се помине. Клучно за мировното образование е, важно е што се учи, меѓутоа и начинот на кој што се учи и е вредностно обоено. Така да би требало да биде поише задоволство него обврска, како за наставниците, така и за самите ученици. Така, мирот е секој чекор, така велите вие. Па како би го финиширале денешниот разговор со една убава порака до сите оние кои што не гледаат? Пачаш до хап, ве дждо фами, дждо нјери и цели до широн тие тој е те лјумтур, до тие тој на паче. Мирот е секој чекор и за секој човек што сака да живее, секој млад човек што сака да живее добар живот, треба да е миротворец. Ана, вие? Ја би сакала да се поттикнуваме едни со други, да промислуваме, ако не секојдневно, бар од време на време, што правам јас лично да биде подобро. Ке заслужите дека и медиумската поддршка е особено важна. Ние секогаш сме тука да промовираме убави работи и да придонесуваме во свесноста на нашиот народ и нели подигнувањето на истата во однос на одредени нешта, а конкретно денеска за мировното образование. Токму затоа ви благодарам што не поканивте и што одговоривте на овој наш повик да отвориме простор за промислување и поттикнување на мирот и градење на мирот. Благодарам за гостувањето. Благодарам. Продолжуваме со денешната утринска на Телма. Време е да се подсетиме уште еднаш на утринскиот хит на Телма.